Тргнувајќи од далечното минато со цел да се доближиме до комплексноста на постоењето на ретките појави на земјата, до нашиот народ што ги преживеал сите неподобни и подобни ситуации и оставил траги за своето постоење и славата на Македонија и славните луѓе од антиката до денес. Писателката Ангелина Маркус ја издаде книгата „Македонски раритети и раритетни Македонци“, која е сублимација на сите раритети што може да се сретнат во Македонија, како и раритетните Македонци. Оваа книга ни зборува за науките, ни зборува за, се отргнуваме и го свртуваме вниманието за човекот, улогата на човекот во опстанокот и улогата на човекот што се однесува за напредокот на човештвото, зашто не само на Македонија и на целиот свет му претат големи опасности од самите луѓе и од самата природа, од самата земја, на места каде што се наоѓаат. Книгата „Македонски раритети и раритетни Македонци“ е потврда за постоењето на Македонија и за нејзината вечност, вели промоторот Анита Ангелевска. Прелистувајќи ја книгата на професорката Ангелина Маркус, сретнав една реченица: „Некогаш нешто ново може да е многу старо.“ Она за што таа пишува во книгите е само потврда за постоењето на Македонија, за нејзината вечност, нејзиното бидување и потврда дека навистина Македонија во цивилизацијата и во светот ја има својата централна позиција. Книгата „Македонски раритети и раритетни Македонци“ е издадена во тираж од 500 примероци. Инаку, ова е 37-ма по ред книга на авторката Ангелина Маркус.